Управата за јавни приходи ја започна исплатата на повратот на ДДВ кај физичките лица за скенираните фискални сметки во последниот квартал од 2020 година. Се враќаат парите за скенираните сметки во октомври, ноември и декември 2020 година. За овој квартал, според податоците на Управата за јавни приходи, на граѓаните ќе им бидат вратени 6,1 милиони евра за скенираните сметки во октомври, ноември и декември 2020 година преку апликацијата Мој ДДВ. Во ова последно тримесечие од 2020 година, граѓаните скенирале 67 272 456 фискални сметки. Вкупниот број е околу 33 милијарди денари, а на граѓаните ќе им се вратат околу 382 милиони денари или околу 6,1 милиони евра. Заради навремена исплата на средствата за четвртото тримесечие за 2020-та, од УЈП апелираат граѓаните да внесат точна и лична трансакциска сметка, а оние кои немаат одобрен кориснички профил во електронското плаќање на данок, истото да го сторат, односно да појдат до најблиската даночна канцеларија со документ за лична идентификација, со цел службено лице од УЈП да го одобри и активира профилот на електронското плаќање на данок. Од направената проверка и анализа, Управата за јавни приходи утврди дека 5506 граѓани во апликацијата Мој ДДВ имаат внесено погрешна трансакциска сметка, а 334 граѓани немаат одобрен кориснички профил во електронското плаќање на данок, што е услов за користење на апликацијата Мој ДДВ. Лимитот за поврат на ДДВ за едно физичко лице во едно тримесечие изнесува 1800 денари. Се скенираат сите фискални сметки со максимален износ до 30.000 денари. Повратот на средствата е 20 одсто од прикажаниот ДДВ за домашни производи и услуги и 10 одсто за странски. Проектот се спроведува од јули 2019 година.